Телевизија 21 одблизу го следи патешествието на 25 годишната Назми од Поградец, Албанија, која 3 години е омажена за Маријан. Судот во Кавадарци одлучи нивното дете да му припадне на Маријан, бидејќи Назми не ги исполнува социјалните услови, односно нема основни финансиски примања и постојано место на живење. Денеска се одржа судско рочиште за развод, а се очекува идната недела да се донесе одлука за разводот помеѓу Маријан и Назмие. Од август месец, Маријан има поднесено барање за развод до судот без нејзино сознание. Назмие е загрижена за ситуацијата која ја доживува тешко и вели дека не може да се оддели од нејзиното двогодишно дете. Маријан ми рече дека детето не ти го оставам. Тоа ќе биде со мене. Воопшто не се чувствувам добро. Не знам што ќе сторам, но јас без детето никаде не одам. Незиниот сопруг Маријан Донев не одговараше на прашањето зошто се разведува од неговата жена. На адвокатот на Донев не му се допадна присуството на телевизиската екипа и во неколку наврати тој ни засмета во вршење на нашата задача. Каже ни Маријан, зашто бегате од нас? Зашто не кажувате? Зашто сакате да се полекати? Не ми го ти тргај микрофонот. Кој си ти да ми го тргаш микрофонот? Маријан, кажи ми. Зашто сакаш да се разведеш од Марија? Може тужба да ви пратам, зашо не ме допирајте. Не ме допирајте. Тргнете се. Маријан, кажи ми зашто сакаш да се кукавичка, зашто молчиш? Маријан, кажи, не бегај. Мајката на Назми Раймонда Маджари веќе еден месец престојува во Кавадарци за одблизу да го следи судскиот процес на незината керка. Изјави дека правдата ќе ја бара и во Албанија. По судењето јас одам во албанската полиција. Тој мисли дека ако тука може да добие судење, но ја ќе му покажам во Албанија. Утре станува веќе еден месец дека сум тука. Ја оставив куќата и семејството, мојот 70 годишен маж. Адвокатката на Назмие Даниела Илиева истакна дека судот донел еднострана одлука. Рочиштето заврши малку чудно, по многу брза постапка. Без да се, по моје гледиште, фактичка состојба утврди целост. Не се знае како ќе заврши судбината на Назмени судските лавиринти, но познато е дека незиното двегодишно дете кое го родила и го израснала нема да биде со неа. Таа утре повторно ќе се појави пред судот бидејќи против неа е покрената пријава поради истекот на времетраењето за престој во Македонија.